Нема значајни поместувања во епидемиолошката состојба со ковид на гостиварското подрачје. Изминатите денови се регистрираат нови случаи, но таа бројка е мала и не влијае за промена на состојбата. Имајќи предвид дека во други градови заразата веќе зема замав, лекарите предупредуваат граѓаните да не се опуштаат и да ги почитуваат превентивните мерки. Во спротивно велат, голем е ризикот од нов бран. Последните денови беше некаде околу 10 до 15 тестирања, значи сега некои од нив излегуваат позитивни, меѓутоа нема, во нашиот дел уште нема толку голем број на позитивни случаи. Меѓутоа сепак треба предпазливо затоа што во некои други подрачја и во околината се зголемуваат бројките, така да мораме да бидеме предпазливи. И со оглед на тоа дека вакцинацијата се уште е во мали количини кај нас, значи уште не сме достигнали тоа ниво што треба, така да мерките мора да продолжат додека трае. Во епидемиолошката служба на подрачната единица на Центарот за јавно здравје во Гостивар, периодов се прават по 15 тестирања за ковид. Повеќето резултати се негативни. Во лабораторијата на здравствениот дом пак веќе 2,5 месеци не се вршат брзи антигенски тестови, што беше пракса порано. Меѓу тестираните на епидемиологија има и деца. Досега кај најголемиот дел од нив не бил утврден ковид. Има и деца кои што доаѓаат, некои имаат други вирусни, пошто овој период има и други вирусни болести, така да има и такви случаи, меѓутоа има и позитивни. Според статистичките податоци, моментално за Гостивар поголема здравствена мака е сезонскиот грип. Изминатата недела Институтот за јавно здравје евидентира 16 пријави за заразени со грип. Од почетокот на сезоната ги има вкупно 39. Министерството за здравство информираше дека вакцинацијата против грип ќе започне утре и ќе се одвива во центрите за јавно здравје. За таа цел набавени се 40.004 валентни вакцини. Пријавувањето го прават лично граѓаните преку сајтот vakcinacija.mk, а за терминот кога да се појават за вакцина добиваат информација преку SMS.